Сакаме чист воздух, ова е главната порака на вечерашниот масовен протест кој што се случува овде пред владата. А еве дел од пораките кои што ќе ги гледате. Јас сум излезена денеска овде за да се борам против чистиот воздух, за да имаме чист воздух. Овој проблем не се решава со криење во оваа одвратна шамбита. На нив не им е гајле што луѓето мора да се грижат за дали ќе го отворат прозорот затоа што можат да се угушат. На нив не им е гајле што родителите се грижат да ги пуштат децата да излезат надвор затоа што можат да се разболат. Секојдневно одењето на училиште ми претставува закана за моето здравје. Дишејќи го загадениот воздух кој е надвиснат на нашиот град, неподносливо е! Чад, издувни гасови од возила и фабрики го загрозуваат моето, не само моето, нашето здравје! Рудник во Иловица, Штупка нема да има. Можат само преку нас мртви да изградат. Отварање на истрага за увоз на отпад, што влегува, каде завршува. Крај на годинава. Отварање на истрага за Охис во стечај, стечајна маса, продавање, склучени договори, испуштање на токсичните хемиска материја. Рок до крај на годинава. Значи, три дена не лажеа и се сликаа до цистерната во која наводно имал метилакрилат. Во тој елаборат стои дека тој испарил уште во април 2019. Никој не излезе да каже што испарило и што дишеле граѓаните.